И лекарствата голем товар за граѓаните. Речиси 600 денари тие приметиле дека плаќаат повеќе од претходните месеци, па сега ова за нив е друга ситуација со која започнуваат да се справуваат. Земне телевизија истакнува дека во секоја аптека тие среќаваат различни цени, па за да ја купат целосната терапија го обиколуваат целиот град. Поскапени. Има различна цена. Сегде у секоја аптека различни цени. Има иста цена, сега некои има качени. Зависи, тие капките се качени, гледам некна. Тие што се ефтини, тоа на рецепта, тие што се за парички, скапи се ко. Мое мислење, да, покачени, мислам, очигледно е дека се покачени лековите, да. Поскапени се, другарче. Јас зимам многу, за срце, за се. Многу поскапени. Оваа година, ја сега, онај месец гледам со 600 динара ме фана повеќе. Ја. Удара ли на џебот, еве, на Е, кога му удара пензионер, што поправо да не Дали лекови, дали? Абе, нема те, ја сега се избриче, бе, посиша се 350 динара. Дека ти е струја, дека ти е једење, оно. Различни, различни. Тоа треба да шеташ низ градот да не дуваш. Јас сега се префрли, ќе се префрлам таму, има на новата улица. Таму гледам. Отиде баш пита, многу, многу поевтини. Може да ти кажам 80% да се таму. Анкетираните велат дека согласно ситуацијата тие ќе се справуваат како знаат. Едни истакнуваат дека ако е потребно некои ќе ја прескокнуваат својата терапија, други дека сакале или не ќе мора да се снаоѓаат. Не, не, не. Од дека зима 12.000 пензија зима, што ќе зима лекови? Нема. Не остануваат за лекови. Па сега зависи, има некои лекови што се на позитивната листа, ама гледам и тие од приближно со позитивната листа. Не знам сега, мора да се најде некој решение. Ајде, ево ќе го, јас сметам како преодна фаза, па натака нека му мислат, што да кажем. Сакале, не сакале, морат. Мора да купат, ако сакат да животот да го терат. Тоа е по мое мислење. Јас не сум уште пензионер, ама мислам дека е тоа така. Она што дополнително се очекува од март годинава е покачувањето на пензиите за уште 2500 денари, па според она што го истакна премиерот последно за пензионерите, е дека од март тие ќе имаат дополнително 2500 денари, па вкупно со септемвриските 2500 денари, до март ќе имаат дополнително 5000 денари на своите сметки, кои ќе претставуваат добра можност за граѓаните.